Гледате Еден на Еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Кесич, опиши ги следниве политичари у 1, 2, 3 збора. Значи, многу кратко, многу кратко. Тито. Тито, Шмекер, Бонвиван, Бонтон. Владар. Милошевич. Милошевич, зликовац, амбициозан, понекад шармантан. А, добро. Вучич? Вучич, амбиција, посвеченост, зло. Тоа е опасно тројство. Да, да, врло незгодно. А Дачич? Дачич, кловен, способан, спремен на све. Зоран Кесич во 1 на 1. Оваа недела на Канал 5 во 18:30 часот.